Ученици, студенти и просветни работници денеска присуствуваа на молебенот кој се одржа во дворот на православниот црковен храм Свети Великомаченик Ѓорги во Кочани. Учениците заеднички со свештениците од Кочанскиот црковен храм се помолија за успешен и благословен почеток на новата учебна година која започнува во понеделник на 4 септември. Нас како свештенство искрено не радува самиот факт што голем број на дечиња доаѓаат заедно со свештенството и ги упатуваат своите молитви кон Бога, што е еден јасен индикатор дека тие го имаат зачувано православното верување во себе и како деца, како чисти души се едни сведоци за како треба да изгледа еден христијански живот и пред секоја работа или пред секој подвиг го започнуваат со молитва. Учениците од кочанските основни и средни училишта веруваат во молитвите на Господ Исус Христос и затоа утрово присуствуваа на молебенот кој традиционално секоја година се организира во Кочанскиот црковен храм. Јас се викам Ива и имам 9 години и јас сум овде бидејќи дојдов за да се помолам за добро учење. Јас се викам Дарио Трифунов, учам во училиштето Малина Попиванова во Кочани. Јас верувам дека Бог ќе ми помогне во учењето и затоа дојдов да се помолам. Јас се викам Јован Ангелов и дојдев да се помолам за учебна година за во школа. Јас се викам Ангела Мишева. Кога ќе идам прво одделение, ќе учам Киро Методи. Моето име е Сашка Јованчевска и сега ќе бидам трета година во Средното општинско училиште Љупчо Сантов. Дојдов денес на црква за да се помолам за многу успеси во новата учебна година. Од понеделник започнува уште една учебна година која ќе носи нови предизвици за учениците, а молебен час се одржува во сите православни храмови во државата.